Кога убиваш деца и жени и старци, рушиш болници и се што потсеќа на тој народ, тоа е геноцид. Што се случува во Сребреница? Значи, жени со деца, старци, праќаат автобуси, тргаат на страна, а ова што било стрелање е стрелање на момчиња, мислам дека над 17 години и возрасни луѓе. Тоа е злосторство против човештвото, тука нема дискусија. Но има пресуда на Меѓународен суд и ние мора да го почитуваме тоа. Чудното е што предлагачи и Германија, а нема резолуција за Германија за геноцид за Втората светска војна. Од еврејското маало во Скопје нема преживеан ниту еден евреин. Сите што се отидени во Треблинка, сите се убиени. Да. Јас кога бев во влада, треба да извршиме на еврејското маало денационализација, нема на кому да вратиш. Одлучивме се што имале имот евреите на нивно име да се префрли на сметка на еврејската заедница. Жив човек не е излезен од таму. Од бебе до старец кој што не може да оди.